Велешани наутро дишат чист воздух, во споредба со она што се случува во доцните попладневни и вечерни часови. Ова го покажуваат резултатите од мерната станица. Така, утрово во 8 часот воздухот во Велес беше чист или со ниско ниво на загаденост и во 8 и во 10 часот, а речиси со ист квалитет бил и воздухот во 13 и 14 часот. Присуството на PM10 честички е минимално над дозволената граница од 50 микрограми на метар кубен. Сепак, според податоците, речиси како и во цела Македонија, така и во Велес, доцна попладне започнува зголемувањето на вредностите на присуството на PM честичките. Ова го потврдуваат и надлежните од општина Велес. Најголемото загадување во текот на едно денонокие е во периодот од 17 до 20 часот. Тука се најголемите пикови. На 16-ти имаме пик најголем во периодот од 19 часот, е некаде 250 микрограми на метар кубен, на 17-ти во истиот термин, исто така околу 180 микрограми на метар кубен, нешто што до сега сме го немале е на 18-ти, во период од 19 часот имаме над 400 микрограми на метар кубен загадување. Вакви податоци покажа и синоќа мерната станица. Нивото на присуство на PM10 честички започна да се зголемува од 17 часот, кога присуството на метар кубен изнесуваше 182 микрограми во 17, 235 во 18 часот, а до 21 часот се намали до 157 микрограми, што е тројно повеќе од дозволеното. Во голем дел од останатите општини загадувањето е на мошне повисоко ниво, меѓу нив Битола, Газибаба, Карпош, Кавадарци, Лисиче. Надлежните апелираат граѓаните за огрев да не користат огревно масло, пластична амбалажа или лакирано и обоено дрво, затоа што домаќинствата најмногу влијаат на квалитетот на воздухот.